Драги Крушевчани, немаше да издржиме во битките да не бевте вие. А немаше со волкава чест, одговорност и задоволство да бидам носител на листата за живот во Македонија, да не беа одличните луѓе кои се дел од мојот и наш тим. Од Крушево појде независна Македонија, од Крушево поаѓа и победничка Македонија. Ви благодарам за поддршката. Страшен, монструозен беше тој систем на Груевски и фамилијата за контрола на се и секого. Закопани во своите криминали, тие градеа систем за делби и заплашување. Омраза, понижувања и уцени за никој да не се осмели да ги разоткрие. Е па ги разоткривме. Е па ги разоткри Зоран Заев. Ги разоткривме со вистината за Македонија. Денеска низ Битола сретнав многумина кои ми зборуваа за различни проблеми. Меѓутоа, само на еден шалтер двајца ми ја повторуваа истата мака, истиот проблем. Едниот ми кажуваше дека се кае што се вратил во државата од странство. Втората сограѓанка негова велеше дека тага чувствува заради тоа што братот ја напуштил државата. Тоа е македонската трагедија. Не се среќни ни тие надвор, не се среќни ни тие дома. И додека тоа не го промениме, нема да може животот во Македонија да биде подобар. Имаме план како да успееме младите да останат во Македонија, како овде во Крушево, во Петка, во својата татковина да ја градат својата иднина. Ќе градиме држава во служба на сите граѓани, а не само на една фамилија. Некој ќе праша од каде пари за новите институции, нови закони или за бесплатното болничко лекување. Сакам да бидам многу искрена и сакам да бидам многу отворена. Парите ќе се најдат и заради тоа што ќе ги вратиме украдените пари. Ќе ги вратиме украдените пари од и на Македонија. Ќе обезбедиме со тие пари 10.000 евра за добрите бизнис идеи на младите, неповратни, а не кредити. Со тие пари ќе им помогнеме на домашните фирми да исплаќаат плата која ќе биде повисока од 16.000 денари. Со тие пари ќе обезбедиме просечната плата во Македонија да стигне до 30.000 денари, за да може едно семејство да се прехрани и да обезбеди пристоен живот за своите. Придружете ни се, поддржете ја оваа поинаква политика. Гласајте за бројот 4, за да добиеме шанса сите ние и нашите деца да останат тука со своите најблиски. Бројот 4 за Македонија и за живот во неа.